Вработените во Македонската академија на науките и уметностите го реактивираа штрајкот. Во техничката служба на МАНУ се 36 вработени кои денеска побараа повисоки плати, согласно подпишаната спогодба меѓу вработените и работодавецот. Председателот на Синдикатот на вработените од МАНУ, Блажо Вујович, рече дека фактот што долги години платите не им се покачени е меѓу главната причина за штрајкот, но и потенцираше дека на конкурсите никој повеќе не се пријавува токму заради ниските плати. Причините барање, како што каже колегата Трпес, е зголемување на платите кои што долго време не се зголемени. Од Синдикатот на УПОС Трпе Дејановски изјави дека вработените во МАНУ ќе штракуваат во текот на целото работно време. Ќе работи само архивата за прием на пошта, а другите вработени ќе штракуваат и нема да се извршуваат никакви работни задачи. Дејановски потенцираше и дека дел од академиците им се заканиле на вработените дека ќе бидат избркани од работа доколку штрајкуваат. Дел од академиците, реководителите на организационните единици при МАНУ, кога беше најавено активирањето на штрајкот, веднаш почна со закани на вработените дека ќе бидат избркани од работа, а одредени раководители со пцости и навреди почнаа да им се обраќаат на вработените, што не доликува на титулата академик. Дел од вработените во лабораторијата штрајкуваат, дел од вработените не штрајкуваат, бидејќи не се членови на синдикатот на УПОС. Во спогодбата која била подпишена лани, се презеле обврски од раководството на МАНУ дека до крајот на годинава ќе биде подпишан колективен договор и ќе се направи измена и дополнување на законот за да се реши проблемот со платите. Председателот на МАНУ, Живко Попов, до овој момент не одговори на повиците за да даде објаснување по однос на излагањата на вработените во МАНУ.